изненадување. Живот како пејач, I live like a singer. Живот како пејач, singing is super fun. Живот како пејач, I live like a singer. Живот како пејач, come sing with Stefan. Come sing with Stefan. Живот како пејач, come sing with Stefan. Како сте, мои музички ноти? Добре дојдовте на моето најпрво видео. Јас сум Стефан, имам 16 години и доаѓам од Прилеп. Ќе гледам најкратко што може да го направам видеово, затоа ве молам, останете до крај. Сакам да раскажам накратко за мојот живот и причината зошто го правам каналов. Јас си живеев нормално како секое дете, но на 7 години ме прегази кола. Бев во кома неколку месеци и потоа земав таблети. Со нив ми одеше арно, но веќе со години и години таблетите кога ги земав и тие почнаа мозокот многу да ми го збрлавуваат. И затоа, за среќа, ни кажаа докторите нешто. Тоа нешто е апаратче. Апаратче кое ми го наместија тука. И тоа апаратче ми помага да ги спречувам нападите. Но и после сето ова, јас не зборувам толку често со другите, затоа што се трудиш како човек да му зборниш, тие со гадни зборови се обраќаат. Многу ме нервира кога ќе ми речат моите баба и дедо: „Зошто само со Филип се дружиш?“ Треба да сватат дека не сме повеќе 90-тите. А, да, и Филип. Тој е мојот најверен другар, се знаеме од мали и родени сме на исти ден. Да ви го кажам сега најбитното. Јас, како што реков, ја обожавам музиката и одам во музичкото училиште Матрикс кај Денис Димовски. Тој ми предава по музика и соло пеење и обожавам да одам на пеење и кога имаме концерти, леле, да, и тоа што се случи за концертот. Концертот ни го откажаа поради тоа што се случи во Кочани. И тоа многу, многу ме разочара. Јас разбирам дека тоа беше денот на жалоста, но мене ми е зошто? Зошто треба најцрното да дојде за да сватат дека оганот не е играчка? Тоа е тоа, но како што кажав, јас гледам со музиката. Со музиката мене и ми помага и да избегам и од реалноста. Затоа ве молам, ако сакате да учествувате во спотовите, пишете коментар и пишете ако сакате и на профилот од Facebook. Профилот исто така е Живот како пејач. И си велам ќе сака некој да учествува. Тоа е се, си велам ќе ви се допадне мојата музика. Претплатете се на каналот, претплатете се на каналот од мојот најверен другар и од музичкото училиште каде што одам. Ќе ги ставам долу во линкот и ќе се видиме наредно видео. Чао!